Врнежите од дожд го изгасија пожарот што беснееше неколку недели во македонски брод. Според информациите од Центарот за управување со кризи, се уште има неколку активни пожари низ Македонија. Пасиште и нискостевлеста, деградирана дабова шума, гори во Кичевско, во местноста Фрлогоец на Бистра планина. Утринава избувна шумски пожар во Струшко, помеѓу селата Богојци и Татеши. Од СУГ велат дека на сите подрачја интервенираат екипите на противпожарните служби и јавните предпријатија. Сите пожари во атарот на селата Волче, Заград, Растеж, Здуње, Близанско и Грешница се изгаснати. Во другото кризно подрачје во општина Чашка, пожарот кај Јасеновска глава од страна на село Попадија е локализиран. Денес на терен се лица од шумско стопанство Бабуна за контрола на теренот. Пожарот кај Богомилскиот тунел во овој регион во текот на вчерашниот ден е ставен под контрола. Забраната за движење во шумите продолжува, велат од СУГ. Оттаму истакнуваат дека полицијата се уште врши засилена контрола во шумските и планинските подрачја. До кога ќе трае оваа забрана и колкава површина шуми се оштетени од пожарите, ќе се знае утре, откако на владина седница јавното предпријатие Македонски шуми ќе соопшти точната бројка, рече министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство. Николовски потенцираше дека трговијата со опожарени дрва е строго забранета. Очекуваме на утрешната седница јавното предпријатие Македонски шуми на владата да достави информација од делот на опфатеноста на зафатеноста на шумите, колку се опфатени, каква е состојбата, се со цел да ги носиме и понатаму одлуките. Тоа се надлежностите кои што ги спроведува Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и вршиме целосна контрола и зајакнати контрола на примената на посебните мерки за заштита на шумите. Николовски најави дека од идната година ќе се зголемат буџетските средства за заштита на шумите и наместо досегашните 7 милиони ќе изнесуваат 35 милиони денари.